Во Пробишти почнува реконструкцијата на улицата 11 Октомври и изградба на нов секундарен плоштад. Градоначалникот Тони Тоневски денеска потпиша договор со компанијата Урбан Инвест за реализација на овие два проекти. Средствата се обезбедени од фондовите на Европската Унија преку ИПА програмата, а се реализира преку Канцеларијата на Светска банка. Грантот изнесува 260.000 евра. Останатата разлика од 800.000 денари ќе се реализира преку буџетот на општината. Улицата 11 Октомври ќе добие нов асфалт, а ќе се изградат нови тротоари и улично осветлување. Другиот дел од овој проект е изградба на нов секундарен плоштад кој што се надоврзува на примарниот плоштад. Овој проект опфаќа, значи, поставување на павер елементи во вкупна површина од околу 2300 квадратни метри. На еден дел на околу 660 метри квадратни ќе биде одреден за паркирање на возила во централното градско подрачје, на останатиот дел ќе биде изградена нова фонтана, жардињери, поставување на урбана опрема. На новиот плоштад ќе се изгради мал амфитеатар и ќе се постави улично осветлување. Тоневски забележа дека рокот на изведба е 6 месеца за двата проекти, кои се наоѓаат во централното градско подрачје на Пробиштип.